Добро, почитувани претставници на медиумите, денес би сакал да известам дека пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ оствари средби со три пратеници кои што истовремено се и претседатели на политички партии, а тоа се пратениците и претседателите на политичките партии ДОМ, политичката партија ТДП и Српската странка во Македонија. Разговаравме на темата изборен модел и имаме две заеднички гледишта со овие политички субјекти. Прво, предложениот закон за една изборна единица, кој што се наоѓа сѐ уште, за жал, во фиоката на спикерот Талат Џафери, дека е добро да влезе во процедура и да дојде на комисиска расправа, за да може секој да го искаже своето мислење. И второ, ВМРО-ДПМНЕ како пратеничка група и како коалиција го поддржува изборниот модел една изборна единица, кој што би требало во иднина да го усогласиме согласно компаративното право, изборниот праг кој што би се применувал. И затоа ги цениме овие средби за продуктивни, корисни и се надеваме дека во најскоро време овој предлог на закон ќе се најде на комисиска расправа и за истиот ќе може да отвориме продуктивна дебата. Повелете доколку има прашања. Ние сметаме, она што досега сме го слушнале во јавност е дека СДСМ поддржува една изборна единица, тоа го слушаме изминативе 5 години и го сметаме за апсолвирано, но она што би сакале е СДСМ да даде поддршка овој предложен закон од нивните коалициони партнери, што побрзо да дојде на комисиска расправа, за да може сите да се изјасниме и да го подобриме текстот. По однос на други политички партии, утре ќе имаме средба, веќе ни е закажана, со пратеници од пратеничката група БЕСА и ќе разговараме на истиве теми. А по однос на изборниот праг, немаме утврдено колку би требало да изнесува истиот. Она што го споделуваме со досегашните соговорници е дека колкав и да биде изборниот праг, истиот треба да се однесува на бројот на излезени гласачи, а не на бројот на запишани гласачи, а колкав ќе биде, ќе треба да се утврди во една поширока дебата. Добро, благодарам многу. Пријатен ден.